Жешкото време, движењето и излужувањето на сонце во летниот период може да се резултира со затнати пори, изгореници и темни дамки. Колку е важна негата на кожата во летниот период и што е потребно да се користи, разговаравме со доктор Драган Јанев. Потребно е хидрирање и престојување во климатизирани простории, вели тој, и согласен е дека е потребна добра заштита за да не настанат несакани последици. А ние како матични лекари ги советуваме нашите пациенти во овие екстремни топлотни бранови да седат дома во климатизирани простори, поради тоа што температурите надвор не само што се доста високи, туку имаме и големо влијание на тие штетни УВА и УВБ зраци, кои што достигнуваат индекси 9 до 10. Поради тоа се препорачува тој период некаде околу 11 предпладне, па се до 17 до 18 часот попладне, ако немаат апсолутно никаква потреба, да бидат во домашни климатизирани услови, да се хидрираат често, бидејќи се губи многу течност преку потење во овој период и нормално доколку треба да се дојде на лекар за некоја рутинска работа, ние препорачуваме тоа да биде преку телефон, преку нашите телефонски служби. Колку е поголема бројката на факторот, толку подолго ќе ја штити кожата од УВ зраците, вели доктор Јанев и апелира на несување на истата пред одење дури до продавница. Се препорачува дури и за секојдневно, дури и за едно обично одење до маркет да се ставаат креми кои што имаат заштитен фактор. Е, сега заштитните фактори ги имаме различни, 20, 30, 50, па се и до 70. Тоа значи дека колку е поголема бројката на факторот, толку подолго време штити од дејството, штетното дејство на овие УВ зраци. Доколку луѓето не излегуваат заштитени со овие фактори, интегритетот на кожата се руши и доаѓа до зголемена шанса за добивање на некои кожни болести од типот на атописки дерматити, па се до некој поларен екстрем, да кажем, развивање на меланоми кај лицата кои што имаат побела структура на кожата. Заштитните креми вообичаено се густи со цел да навлезат во самата кожа, а колку подлабоко пенетрираат, толку подобро ја штитат истата од самите зраци. Тие креми кои што содржат заштита против УВ фактори се вообичаено малку погусти, повискозни и заради тоа знаат добро да навлезат во самата кожа. Колку подлабоко пенетрираат, толку подобро ја штитат истата од оштетување и со тоа да ја заштитат кожата од претерано горење, создавање на були или народски познато како плуски, кои што се полнат со вода и кои што понатаму знаат да направат доста поголеми проблеми. Најчесто изгорениците се подобруваат сами по себе, како што одминуваат деновите. Но треба да се побара лекарска помош ако треската, главоболката и болката на изгореното место се зголемуваат. Мора да се имат во предвид дека изгорениците го зголемуваат ризикот од рак на кожата.